Тимови од советничката група на ВМРО-ДПМНЕ при Совет на општина Делчево започна со реализација на вториот дел од кампањата „Го сакам Делчево“. Започнувајќи од понеделник, 16 јули 2025 година, тимови, предводени од советници на советничката група на ВМРО-ДПМНЕ во Советот на општина Делчево, во наредните две недели ќе ја реализираат акцијата „Биди промена која ја посакуваш. Предложи идеја, искажи став“. Граѓанското мислење е од пресудно значење за да се направи агенда по која ќе се решаваат проблемите, но ќе се излезе и во пресрет за потребите на граѓаните. Прибраните мислења, ставови, предлози и идеи за развој на Делчево ќе бидат обработени по завршување на теренската сондажа, која ќе ја спроведеме како претставници на граѓаните на општина Делчево во Делчевскиот совет, пошто во периодот што следува ќе допринесеме во креирање на развоен буџет на општина Делчево за 2026 година, кој што веруваме дека ќе биде година на препород на Делчево. Термините за посета и средба со граѓаните ќе бидат определени и најавени, велат од советничката група.